Високи температури имаме и во текот на денешниот ден. Синоптичарите од Управата за хидрометеоролошки работи за здрав ќе ни известија дека утринската температура се спуштила до -1 степен, додека во текот на денот имаме зголемување дури до 15-тиот степен. Сончевото време ќе продолжи и во текот на следните денови. И во наредните денови времето ќе биде стабилно и релативно топло. Опаѓање на дневните температури се очекува во деновите од викендот. Овој вторник во градските улици е зголемена раздвиженоста од луѓе, но имаме и присуство на многу превозни средства. При денешната теренска проверка можеме да забележиме како велешани ги користат добрите временски услови. Некои го искористуваат топлото време за да џогираат, други да пешачат, трети пак да го поминат времето со своите најблиски на овие зелени површини во градскиот парк во Велес. Убавото време ги наполни терасите на угостителските објекти, каде по максимум четворица на маса, многумина го уживаат своето кафе со познаниците и пријателите.